Почитувани пратеници од ВМРО ДПМН и коалицијата Обнова за Македонија, почитувана македонска јавност, дојде и тој ден кој што никогаш во животот ни во најлошиот сон не би можел да го сониме, да стоиме денес тука јавно пред очите на целиот македонски народ и со кревање рака или со стискање на копчето за да се извршиме асимилација и преку ноќ да го поништиме тоа што генерации ги дале своите животи за да живееме во слободна и суверена Република Македонија. Јас денес, овдека од договорницата, јасно и гласно кажувам, нема да гласам за ваква предлог преговарачка рамка. Нема да гласам. Во секој мандат на СМ ни се случуваат катастрофи и национални предавства. И секогаш едното од другото предавство е се поголемо. Како да се надпреваруваат сите председатели на СДСМ, кој поголем зулум ќе направи на македонскиот народ. Еден менува знаме, друг прави атентат на председател на држава, трет прави територијална организација со што вештачки ги асимилира македонците во некои градови од западниот дел на Македонија. На четвртиот му се случи повторно атентат на председател на државата. Еден го продаде името и овој најпаметниот, недоклаканиот, сака да го продаде и народот. Ако е од СДСМ, стоп, доста е, премногу е. Се можете да направите, но народот не можете да го продадите. Почитувана македонска јавност, јас, Зоран Јованчев, роден сум во село Ваташа. И покрај тоа што 20 години живеам во Кавадарци, секој ден патувам и одам до Ваташа. И можам да ви кажам и да ви порачам една работа. Бугарската фашистичка гнасна рака пред 79 години ја зави Ваташа во црно. Немојте и вие денес пратениците од власта овдека во собранието да ја забиете во црно уште еднаш Ваташа. Доколку се случи тоа, вие од ова место ќе станете наследници на бугарскиот фашизам против кој се борел македонскиот народ. Денес, со овој предлог договор кој што ни го нудите овде на маса и кој што со денови го криевте како најголема државна тајна, е всушност целосно ревидирање на македонската држава и комплетно укинување на македонскиот народ. Војни со илјадници и жртви се воделе со години за да го имаме ова парче земја, а вие ладнокрвно, како најголеми душмани на македонскиот народ, денес овде сакате да се откажете. Па дека немате ни срам, ни морал, тоа ми е јасно. Меѓутоа, ве молам, дајте денес нека проработи човечкото чувство, доколку и тоа не е изгубено во вас, во пустата желба да се остане по секоја цена на власт. Но сакам да ги прашам пратениците од Кавадарци, дали ви се познати имењата на овие ликови тука? Перо Видев, Ванчо Гурев, Данко Давков, Илчо Димов, Ристо Џондев, Блаже Ицев, Герасим Атаков, Пане Мешков, Ферчо Попџоџиев, Васил Хаџиорданов, Димит Чекоров и Пане Џунов. Сите овие колеги, ова се имењата на 12 голобради момчиња од 15 до 27 години. Затоа ги читам да не ги изгрешам по младоста. Од 15 до 27 години. Сите овие најзверски начин беа убиени и масакрирани од страна на бугарскиот фашистички окупатор. Мене ми е јасно дека кога е во прашање вашата борба за да останете на власт, спремни сте на многу предавства. Впрочем, едниот кавадаречки пратеник е навикнат на предавства и на одење спротивно на волјата на народот, па затоа полицијата го чуваше со месеци. Меѓутоа, вие колешка од првиот ред, која што имате многу голема желба и се уште имате да се сликате по празници и манифестации, мислите ли дека денес со гласањето за ќе ја осквернавате македонската држава и историја? Дали мислите дека кавадарчани и ваташани ќе ви го заборават тоа?
Дали ќе го заборават овој предавнички чин и дека тоа незабележително ќе си го помине овој предавнички и кукавички договор овдека во собранието, а не оваа година на чествувањето на 12 баташки деца, наместо на денот на масакрот на 16 јуни, вие и вашите сопартици од Социјалдемократскиот сојуз направивте чествување ден пред тоа. Зошто? Затоа што се пашевте од народот. Меѓутоа од народот никој не избегал, па нема ни вие. Колку повеќе предавства правите, толку повеќе сами пропаѓате. Кој ви дал право да одлучувате за уништувањето на македонскиот народ? Дали вие, колеги, кога се кандидиравте, им кажавте на граѓаните дека после завршувањето на вашиот мандат ќе се самоукинеме како македонски народ? Дали вие, колеги од Кавадарци, кога имавте средби со жителите од Ваташа, му кажавте дека ќе се избрише историјата и дека од денес 12 ваташки младинци, Страшо Пинџур, Димката Ангелов, Габерот, Тошо Велков, Пепето, каде што бевте раководител на ова основно училиште, треба да ги заборавиме? Па со овој договор ќе треба и споменикот, кој што се наоѓа на стотини, на неколку стотини метри од куќата во која што живеев, треба да го рушите. Дали сте нормални што работите? И дали треба денес за ова воопшто да разговараме во парламентот? Како можеше да ви забега толку умот? И постојано се вадете со Европа, приказна иста со години ја лажете јавноста. Уште овој договор да влегуваме, да го поминеме и влегуваме во Европа. Па нели со Преспанскиот договор ќе влезевме во Европската унија? И во Европа. И повторно онаа фаза, ние сме за Европа, ВМРО е против Европа. Мислите ли дека уште некој ви верува? Па и дома не ви веруваат, господа пратеници од власта. Европа да, но не по секоја цена. И без условувања. Што ќе ми е мене Европа кога нема да постоиме како народ, како држава, ако се самоукиниме? И што е уште пострашно? Денес и да се самоукиниме како народ, никогаш нема да влеземе во Европа со ликови како Таче, Бујар, Љупчо Путерот, Османи и така натаму и цела номенклатура која што ја има узурпирано институцијата влада на Република Македонија. Корумпирани до гуша, фатени во криминал на секој чекор, главни наркодилери низ цела Европа, кои со марихуана, кои со потешки наркотици, и вие ќе ми зборувате за Европа. Овде не се работи за Европа, туку работи за да си ја спасите вашата глава од долгогодишните затворски казни кои што ви висат на врат. Затоа, да не ја залажувате јавноста, дека ова е заради доброто на граѓаните и дека со ова ќе ги вратиме младите. Не, со вас ни млади ќе останат, ниту граѓаните ќе преживеат, зашто турско било 5 векови, вакво нешто не се памети дека било. Да ве подсетам, дека немате мнозинство, немате двотретинско мнозинство за отварањето на Уставот и тоа нема да ви помине. А јас, овдека јавно одговорница, како пратеник од редовите на ВМРО ДПМН кој што доаѓа од Кавадарци и во Собранието на Република Македонија, јавно кажувам, нема да подржам уставни измени со цел самоуништување на македонскиот народ, историја, култура, традиција. Договорот кој што го имаме на една парче хартија, парче лист, овој договор за мене не е договор, ова е тоалетна хартија која што можете да си ја земете во вашите тоалети. Благодарам.